Што се однесува до отворањето на кафичите, рестораните, главно угостителскиот сектор во нашата држава, секако дека е формирана работна група, истовремено се консултират и стопанските комори, а посебно коморите кои ги представуваат угостителите во нашата држава. Мислам дека за кратко владата по заклучок или по препорака на Комисијата за заразени болести и Министерството за здравство ќе донесе одлука.